Со 10 нови фудбалери и доста незгоден противник, фудбалскиот клуб Брегалница ја стартува новата натпреварувачка сезона во Првата македонска фудбалска лига. Во изјава за телевизија Стар, шефот на стручниот штаб Горан Здравков ги истакна очекувањата на самиот старт. Знаете како, стартот е секогаш најтежок, од причина што, ете, и самите цело време, да не се повторувам, имаме доста нови фудбалери, за некои оваа лига е новитет, клубот е нов, но јас, познавајќи ја нашата публика, знам дека ќе даде поддршка на фудбалерите, а тие ќе им вратат, ќе дадат максимум, мислам дека ќе извојуваме победа. Како поминаа подготовките и што очекува Здравков од новите засилувања, но и од новата натпреварувачка сезона? Па, знаете како, од самиот почеток ние почнавме со еден ростер, потоа постепено се надополнувавме. Така да време е потребно, мислам дека фудбалерите се доволно квалитетни и добри, така да од тренинг во тренинг, од натпревар во натпревар ќе се распознаваат, ќе се запознаат уште подобро и мислам дека, како што реков, ќе успеат да ги покажат своите квалитети. Натпреварот Брегалница Силекс се игра утре на градскиот стадион во Штип со почеток од 17 часот.